снима слаби точки не е влюбен. За него музиката е сте во животот. Евровизиската песна ќе го прикаже во поинак во светло. Во хороскоп е Водолија и замислете, какво со пањење. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Alexander Belov. Happy birthday to you. Овде не треба аплуз за Александар Белов, тука за мене, дека јас пеев. Тоа беше наш начин за да можете сите ме разбиете на Александар Билов со паѓање 7 февруари. Многу честитки на тебе, се најубаво и нормално. Се што сакаш да ти се исполни. Баш ми изненадиште. Колку години полни Александар Билов денес? 20, 15, не знам колку е сега. Рано е, уште му се не си роден. Ќе биде наскоро 22 години за Александар Билов. Ајде да видиме кој е редниот број со кој што еве ти ќе настапиш на втората полуфинална вечер. Ајде од ова месење, барам би испадна некој син број, да видиме. Мисливам кај фрака, мама, кој знам. 8. 8, плюс 1 од нас, значи редан број 8, Александар Белов, застани кој ги изгриши твоја композицијата, по која што всушност тој ќе настапи помина на твоето месеќе. Ке продолжиме понатаму.